Неславно завршија овогодишните патешествија на ЖФК Младост Иднина С од Оризари, кои викендов се откажаа од првенството во Првата фудбалска лига за жени. Клубот, кој во есенскиот дел некако успеа да состави крај со крај и да ги одигра натпреварите, на почетокот на пролетната полусезона на два пати не можеше да собере 11 фудбалерки за првенствените натпревари против Драгон во Оризари и Конзули во Битола, поради што раководството донесе одлука екипата повеќе да не биде дел од прволигашкото друштво. Каква ќе биде понатамошната судбина на Младост Иднина С останува да покаже времето. Спонзорот истакнува дека сѐ што било договорено на време им било исплатено на фудбалерките. Меѓутоа, поголем дел од нив, поради други обврски и лични причини, се откажале од играње фудбал. ЖФК Кочани во неделата со победата од 7:0 против Борец од Велес покажа дека е во врвот на женскиот фудбал во државата. Кочанчанки не им дадоа никаква шанса на гостинките, бидејќи преку расположената Спировска, која постигна пет гола, уште од почетокот на натпреварот започнаа да им ја полнат мрежата на велешанки.